Добро вечер. Владата конечно го усвои законот за попис, следува собраниска дебата и најверојатно пописот ќе биде одржан 2020 година од 1 до 21 април. 3 недели наспроти вообичаените две, како што досега се правеше во 8-те одржани пописи во Слободарска Македонија 1948 година. Македонија старее. И македонците и албанците се иселуваат. Деца не се раѓаат. Настанува очигледен екзодус на работна сила. Но не е тоа случај само со Република Северна Македонија. Движењата или своједната депопулација настанува во целиот овој регион на Источна Европа, особено по отварањето на Европската унија за значаен дел од источноевропските држави. Колку сме, какви сме, како воопшто можеме да планираме социоекономски па и политички прогрес без елементарни податоци. А во Македонија, како што ви е познато, имавме еден катастрофален попис кој предизвика дури и сомневања за проневера на пари и ангажирање на СЈО па и на обвинителството. Почнуваме со тоа што е демографија, заради што пописот и се организира. Тоа е попис на население, станови и домакинства и земјоделско земјиште едно време. Мој вечерашен гостин, што значи истовремено и ваш почитувани гледачи во рамките на Граѓанскиот форум, ќе биде директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски. Ви благодарам што дојдовте. Благодарам на поканата. Денеска сум шокиран од вашиот извештај, што за мене е нов податок на очигледно стар процес, а тоа е во првото тримесечие во Македонија се родени 1000 деца помалку од бројот на умрените. 4500 се родени деца, 5500 се умрени. Тоа е најеклатантен пример во кој се евидентира очигледниот процес дека старееме и дека настанува својидна депопулација. Сосема сте во право. Дали е тоа сукцесивен период? Сосема сте во право, меѓутоа ова не е денешна состојба. Ова е состојба од еден процес кој што започна некаде кон крајот на 60-тите години и кој што трае се уште. На почетокот на овој процес, главен причинител на така наречената демографска транзиција, се нарекува овој процес, беше намалувањето на наталитетот, а следствено на тоа постепено старење на населението и зголемувањето на бројот на умрените лица, заради менувањата кои што се случува во старосната структура на населението. Меѓутоа, истовремено започна еден, односно продолжи, малку поинтензивно, и процесот на иселувањето од државата. Вие треба добро да се сеќавате 60-тите, 70-тите години, особено композиции возови заминуваа за Германија со луѓе кои што... За оние што треба се сетат и за турското заминување. Затоа велам, не е тоа почеток на тој процес, меѓутоа стана многу интензивен. Во тој период Западна Европа бараше многу работна сила, и не само од нашата држава, туку од целиот овој регион, пошироко, бранови на население се сливаа кон Западна Европа. Добро, Симовски, за тоа се задржиме во текот на разговорот. Да апострофираме елементи на тековната депопулација или на фактот дека Македонија веќе високо котира во земјите кои стареат. Се смета дека сите оние што имаат над 65 години просечна старост припаѓаат во државите со старо население. Дали сме ние меѓу најстарите или одиме кон тоа? Не сме меѓу најстарите, меѓутоа сме во така наречено стадиум на длабоко старење, длабока старост. Значи, ако пред едно 10-15 години бевме на прагот на овој стадиум, сега сме длабоко навлезени во тој стадиум. И ова не е резултанта само на учеството на популацијата постара од 65 години, туку е комбинација на учества на различни старосни групи. Учеството на младата популација, учеството на средна и средновечна
популација и учеството на старата, комбинирано со уште неколку други методи. Така се пресметува тој индекс на старење, кој што и има таму некои 7 стадиуми. Ние сме влезени одамна веќе во последниот 7-миот стадиум на длабока демографска старост. Обединетите нации ги определуваат практично главните коти врз основа на кои се врши попис на населението во светот и така натаму. Но околу депопулацијата. Сум бил во Бугарија, бев во Унгарија, во Чешка, Хрватска. Сите кои влегоа во Европската Унија, настана есенцијален погром. Населението одеднаш се иселуваше во тој правец на социјална кохабитација со Запад, меѓутоа има разлика. Разлика, например, зошто во Бугарија речи си за 40% се намали бројот на населението, кое имаше меѓу 10 и 11 илјади. Сега самите бугари велат дека не знам дали и до 7 милиона би стигнале. Што? Многу пониско. Да? Последниот попис во Бугарија покажа 6 милиона жители. Така да сега 6 што живеат во Бугарија? 6, да, што живеат во Бугарија, така да веќе е далеку под таа бројка која што споменавте, се плашат веројатно бугарите дали се и 5 милиона денес. Не знам, ќе видиме за година-две ќе имаат и тие попис, па ќе ги знаеме тие податоци. Која е основната работа? Прво, кај овие држави од источниот блок, во времето на социјализмот имаа затворени порти. Тие не можеа тие движења на населението беа на некој начин стопирани со по сила на закон. Разбивањето на тој зид, нели, и отпочнувањето на овие нови процеси, на овие новите ветришта, не само не само економските причини и социјалните кои што ги споменавте, туку и желбата да се види како се живее на друго место беше една, предпоставам дека беше една од големите причини за такво нагли огромни бранови на население кои што од овие земји тргна кон Западна Европа. Нашата држава одамна тој процес се започнат и ги немаше тие проблеми како источноевропските земји. Меѓутоа проблемот што уште трае и тој интензитет не е ништо помал, туку може би и поголем од оној што беше и претходно. Во Бугарија имаше еден традиционален однос, едно дете да си има. Као на времето кинезите кои им препуштија кинеската четворка, не може да раѓате повеќе од едно дете. Дали зошто беше тоа така и дали на одреден начин и во делот од Македонија традиционално не функционираше тоа непишано правило за помалку деца? Во Македонија не толку. Меѓутоа изразет ваквиот проблем, така наречената бела чума. Добро. Беше за и се уште е за Србија, делот на Поморавијата, Војводина и особено Неготин крајина. Значи сегде кај што се аграрните... Па во принцип. Не мора да значи. Во принцип таму кај што е аграрно населението имаме и голем наталитет, бидејќи е потребна работна сила за земјоделието и слично. Меѓутоа, желбата да не се двои имотот. Значи да остане во семејството имотот и да се зголемува, бидејќи ако имате единица кои што би се стапиле во брак, имотот само може да се зголеми, а не да се уситни, што би било проблем. Меѓутоа, можеби од економски аспект ова е добро, од демографски направи ужасни последици. Многу е типично тоа за Бугарија, иако не е својствено само за земјоделските райони, туку и во самите градови. И не е само за Бугарија. Слично е и во Чешка, слично е и во Словачка. Полска се разликува многу таму, бидејќи католицизмот многу изразито влијание, нели, таму е забранет абортусот, повеќе детството е некаква си традиција во католицизмот и слично. Меѓутоа, Унгарија, Романија, значи сите овие држави, па и западноевропските земји. Меѓутоа, за разлика од источните земји, западноевропските увезуваа население, што е особено, например, специфично за во Франција. Франција беше една од државите која што прва воведе некоја си демографска политика, која што се базираше на увоз на фертилно население. Значи, население кој што имаат традиција на висок наталитет. Од своите колонии се разбира првенствено, од Алжир како една од најголемите, каде што и своите демографски однесувања ги донесоа во државата. Мислејќи дека на тој начин ќе успеат да го компензираат она што се случуваше овој процес на демографско старење кое што го имавме. Ако тоа е карактеристика за Франција, тогаш... Ама и таму не успеа да се извинува овој процес. А не успеа? И таму покажа дека
тоа население, доаѓајќи на европско тло, почна да ги прифаќа европските навики. Значи, инклузивноста беше голема, многу поголема отколку на некои други простори, така да не покажа некои големи резултати. Дали резултатите на Меркел покажа ефекти со оглед на нивната отворена миграциона политика, во која особено со бегалците од Сомалија, Сирија, кога одеднаш го усмукаа тој бран во Германија? Не знам, тоа последици ќе ги видиме допрва, нели? Меѓутоа, која е карактеристиката на одливот и приливот на население? Во принцип, емигрира младо население или фертилно население, она население кое што треба да ја носи таа репродукција. Многу е помал бројот на возрастни лица кои што емигрираат. На крајот на кришата и земјите домаќини сакаат работна сила, не сакаат пензионери некој да ги рани, туку да некој кој што ќе ствара нов производ. А земјите кои што имаат емиграциони карактеристики го губат тоа население. Губат двојно. Губат прво директно жива сила, а второ губат во наредните генерации, бидејќи фондот за стварање на нови поколенија се намалува и автоматски се намалуваат и наредниот број на раѓање. Да не се обидем... Оно што го кажавме на почетокот, што го кажавте, односно за податокот кој што сега го објавивме, е резултанта првенствено на ова. Значи, заради тие големи емиграциони бранови, се стесни страшно многу тој дел на старосната пирамида кој што треба да ја ствара таа нова репродукција. И бројот на раѓања, јас имам некои податоци, рече си да почнува, не сме уште, меѓутоа третина од раѓањата што се на македонски, деца од македонски држави се случува во странство. Се случува во странство. Јас ќе ви дадам неколку податоци. Примерно од 2011 година во странство се родени 4012 деца. 2012 4221, 2013 4373, 2014 4398, 2015 4630. Што би значило отприлика ако вака апроксимативно и еве 2017 кој што е последен податок, новороденче со македонски идентитет да речеме во странство роден. Па веќе секој трето. Веќе секој трето. Така да, значи ова е една од главните причини. Втората е она што старе населението и нормално се намалува стелото по природен пат стелото на пирамидата во оној фертилен период се зголемува кај старосното население. И тоа е дополнителна причина. Сега се покажува дека ние имаме палиативна популациона политика. Еден од тие аспекти е мерката секое трето дете е башка да се наградува, да се стимулира. И тоа не ги даде ефектите. Има ли една тенденција која е сега повеќе статистичко, економско, обштествена, а тоа е дека младите се помалку се подготвени да ја жртвуваат битката со кариерата, слабостите да се најде работно место на штета на оди на рожбите. Дефинитивно, меѓутоа не е новина, не е нешто ново. Кога говоре за таа демографска транзиција таму крајот некаде на 60-тите години, во суштина овој елемент беше еден од главните. Тоа беше период кога почнаа да доаѓаат во израз последиците од она индустриализација на земјата, кога маса на население од руралните области се пресели да живее во урбаните средини, каде што условите за живот се поинакви отколку во руралните, каде што просторот за живење се намалува, каде што нема потреба од многу луѓе за да се обавуваат дејности и нормално ова што кажавте самите, почнување на стварање на кариера и во тој период многу поголемото учество на жената веќе во општествениот живот. Што исто така доаѓа води кон поголема емансипација на жената, желба за кариера и слично што резултира секогаш и во пролонгирање од почетокот на стварање на поколенја, меѓутоа и на бројот на деца кои се раѓаат. Господин Симовски, и постои ли опасност Македонија да остане без работна сила? Со оглед на тоа дека настанува очигледен двосмерен јас. Едно, малку се раѓа, друго се повеќе се иселува. И тоа работоспособна сила. Така, сведоци сме на тоа дека ние веќе немаме доволна работна сила.
ги слушаме нашите стопанственици како се жала дека не може да најдат соодветна квалификувана работна сила. Не заради тоа што не се квалификува работна сила, првенствено бидејќи ја нема, едноставно нема на располагање доволно. Што дефинитивно е последица на сето ова што го говорим. Тоа значи дека прво што треба да се седне, се направи сериозно активна популациона политика, да знаеме, не може да се планира економски развој ако после 10 години сватиме дека немаме ефективна работна сила, не квалификувана. Точно така, меѓутоа ова е навистина исклучително тешко прашање. Не значи, нема правило, ако искридете и најдобра демографска политика, дека ќе имате добри ефекти. Меѓутоа, елементарната работа, ние направивме една погрешна демографска политика. Она што политиката на трето дете, по мене е многу погрешна политика. Таа е така наречена пронатална политика, која што тргна од Франција на времето на што го спомнав, и секаде каде што се воведуваше, даваше негативни резултати. Значи, немаше никаде успех. За жал, ние го повторивме. Не сакавме да ги гледаме искуствата од другите земји кои што претходно се обиделе со таква политика. Елементарната работа е да се обидеме да спречиме миграцијата. Тоа е првиот чекор. А како би ја спречиле? Во теоријата вика треба 5 услови да му обезбедите на човек за да не размислува многу на емиграција. Дури и во тој случај би можел да размислува, бидејќи денеска светот стана сепак некакво глобално село, комуникациите се многу поедноставни, поевтини на крајот на кришата. Тоа движење на населението стана страшно големо, мобилноста се зголеми, меѓутоа тие 5 елементи мора да ги обезбедите. Тоа се да има квалитетно образование било каде, да има квалитетно здравство било каде, да има можност за економски опстанок, просперитет добар, да има добра комуникација со остатокот од државата и пето, да има каде да ги задоволи оние други социјални, културолошки и било какви потреби. Без овие 5 елементи вие не можете да очекувате дека некој ќе сака да живее во таква средина. Ако има можност да оди во подобра. Апостол Симовски, директор на Државниот завод за статистика, гостин во отвореното студио. Пред да го продолжиме разговорот со една мала ситна провокација, да му дадам шанса да размисли, иако мислам дека го знае, а тоа е зошто не одолеа на политичкиот притисок овој попис да се организира за попис на население без етничката клаузула. Апостол Симовски во отвореното студио по рекламите. Неверојатен бонус од 16.000 денари за вашиот нов 55-инчен 4K Samsung телевизор. Неделната понуда во Тинекс, збогатена со понуда плюс за супер викенд. Кајси 45 денари, томати 45 денари, свински врат 215 денари, свинска плешка 263 денари. 25 години инспирирани од вас. Тинекс. Happy Week акција во Нептун. Недела на големи попусти на сите производи и до 48 рати без камата на цените со попуст. Побрзајте! Акцијата трае од 27 мај до 3 јуни. Нептун. Инспирира радост. Јашар не може да собере толку отпад колку што несовесните граѓани можат да фрлат. За чисто, како дома исто. Супер понуда за супер недела во Тинекс. Осоговско мешано сирење 1 килограм за само 219 денари плюс 50 поени. Туна Рио Маре 160 грама за само 109 денари плюс 100 поени. Маслиново масло Алианза 1 литар за само 169 денари плюс 100 поени. Сладолед Цермат 1000 милилитри за само 89 денари плюс 50 поени. И тоалетна хартија Перфекс за само 73 денари плюс 50 поени на вашата поен плюс картичка. 25 години инспирирани од вас. Тинекс.
Вода која доаѓа од 400 метри длабочина. Недопрена, чиста, природно газирана вода. Од срцето на Пелистар. Вода од која единствено е одземен природниот јаглероден диоксид. Негазирана вода безпрекорно заштитена од азотната обвивка. Звук кој значи прв контакт со надворешниот свет и околината. Оној добро познат звук. Звукот на Пелистарка. Спектакуларен спортски викенд за сите. Овој викенд сите Макс ТВ корисници ќе може да го гледаат Вардар во пресметката со Барселона и епското финале на Лигата на шампиони. Подгответе се, возбудата кулминира. Кардиопирин, гастрорезистентни таблети, се употребуваат за превенција од миокарден инфаркт, васкуларна тромбоза и од мозочен удар. Таблетите кардиопирин ја намалуваат појавата на несакани гастроинтестинални дејства. Кардиопирин, чувар на вашето срце. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреба и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт. Сите ваши сметки и плаќања на едно место и со еден допир. Бесплатно мобилно банкарство. Евростандард банка. Секогаш на дланка. Само за вас, од 27 мај до 9 јуни, купувајте со Поен Плюс картичката на Тинекс и добијте 3 пати повеќе. Скараджиски колбаси 1 килограм 190 денари, плюс 20 поени. Маслиново масло Муел Олива 1 литар 289 денари плюс 100 поени. Средство за дрвени подови Пронто 1 литар 165 денари плюс 200 поени на вашата Поен Плюс картичка. 25 години инспирирани од вас. Тинекс. За вашето осигурување не размислувате често, но секој ден живеете со спокојот што ви го дава. Осигурете ги вашето здравје, домот и автомобилот и заштетете до 40% со новиот пакет Триглав Комплет Плюс. Триглав осигурување. Апостол Симонски, директор на Државниот завод за статистика, гостин и мој, а за 15 на 20 минути и ваш во рамките на граѓанскиот форум на тема, меѓу другото, и колку сме, и кај сме, и дали воопшто можеме да имаме и работна сила со оглед на депопулацијата и на староста со која се соочува Македонија. Завршив таму каде што му давав простор политичката димензија на одговорот да ми ја даде. Пред 4-5 месеци кога разговаравте, рековте дека ќе обстоите на идејата овој попис да го нема етничкиот клуч. Се уплашивте при самата помисла и зошто сепак ќе правиме попис на население и по етничките категории? Така, значи, за прв пат оваа идеја ја промовирав некаде пред повеќе од година и пол кај вас во емисија. Да, точно. Сметајки дека ова беше еден од клучните проблеми, желбата да покажеме поинакви бројки од реалноста по етничката структура, една од основните причини зашто не ни успеа пописот во 2011 година. Па и 2002 беше на клатливи нозе, со оглед на тогашните потреби по секоја цена да има 25 на 100 или 20 Не, на 100. директно бев вклучен во тој попис и тврдам дека не е така. Добро, окей. Имаше обиди, меѓутоа сепак и ние не сме институција која што вчера е настаната, се подготвувате претходно за било какви, меѓутоа не. Дефинитивно во 2002 немаше такви последици. Значи, обработката, проверува се чисти така натака и да проба некој, можете да го елиминирате тој факт. Меѓутоа, во 2011 дефинитивно беше проблем. И идејата беше да го елиминираме овој проблем за да имаме чиста статистичка операција кај што нема простор за било какво политичко влијание.
И да, тврдев дека ќе обстојувам и јас и целокупната моја институција во која што раководам, дека ова е добра идеја. Иако не тврдиме дека тој податок не ни треба. Меѓутоа, како кажав тогаш, ценевме дека штетата е поголема ако го има, отколку ако го нема. За жал, рековме дека не е тоа нешто што така ќе биде, туку даваме таков предлог, а сакаме да чуеме јавноста како ќе реагира на тој предлог. На наше големо разочарување јавноста реагираше жестоко. Значи, дефинитивно, кај нас во Република Северна Македонија нема уште услови за некаква ваква граѓанска идеја. Се уште сме длабоко поделени по етничка линија и се формираше голема група на бойкотиран попис, дури цели етнички заедници, особено по малите, се приклучија на таа идеја да се... Па, тргна со ромската. Заедница, српската, влашката, сметајќи дека на тој начин ќе се изгубат како етничка компонента. Го чувне мислењето на јавноста и моравме да го прифатиме. Тоа е тоа. Тоа е единствената причина зашто е вклучен овој белег назад, иако вчера слушам дека наводно така се договориле политичките партии или нешто слично, нема врска, наш предлог е. Значи сега пописот ќе добие слика, крвна слика на бројот на населението и бројот на жителите на Македонија по етнички карактеристики. По сите карактеристики на По сите, населението. добро. Значи, етничките се само една од карактеристики. Значи, ќе добие... Прво е многу битно да се добие слика за територијалниот распоред на населението. Да знаеме каде, на кои делови од нашата држава, колкаво население имаме. Втора работа тука е старосната и половата структура, образовната структура, активната, економски активната структура, дали е населението активно, вработено, невработено, неактивно, ученици, пензионери и слично. Од социолошки аспект структури. Значи, тоа е една широка лепеза на карактеристики кои што ќе се добијат од оваа операција. Прво, дали сте подготвени? Дефинитивно подготвени сме поприлично одамна. Сега ги привршуваме техничките подготовки. Што ќе покаже овој, како го викате вие, пробен попис на почетокот од јуни? Ќе се изведува по истата методологија и за истите цели како и официјалниот попис? Да, пробниот попис ќе биде комплетно идентично спроведен како и вистинскиот официјалниот попис. Меѓутоа, целта на пробниот попис не е да прибереме податоци за населението, бидејќи се прави на мал примерок. Целта е сосема друга, да видиме дали... Колку за 13 општини, колку е? Да, 13 општини во секој регион, по 4 пописни круга. Пописен круг е најмалата статистичка единица на која што ние спроведуваме статистички истражувања кои се однесуваат на населението, територијална единица. Што ќе ви покаже проблемот? Дали сте способени да изведете операцијата по новите методологија? Токму тоа. Да видиме дали ќе функционира организацијата на пописните активности, дали ќе функционира, бидејќи имаме сега некои големи новини со овој попис. Често пати ги кажав тие новини кои се, ќе ги повториме ако треба и денес. Одиме сега со IT опрема, нема повеќе хартиени прашалници, нема, тоа подразбира посебна апликација на која што ќе треба се внесуваат тие податоци, таа треба да има можност да комуницира со базите на податоци, значи тоа треба се треба се истестира, се провери. Завчера од вашите изјави, тоа е добар знак дека со електронското попишување практично не може да има фалсификат. Еднаш регистрирана... Па не, фалсификат не можеше ни до сега да има во тој поглед, бидејќи кај нас многу одамна, ако не се лажам, 78 или 79 е воведен единствениот матичен број на граѓаниот, кој што дава можност секакви проверки се направат. Значи, повеќе кратно пропишување, никогаш, од кога постои овој елемент, не било возможно. Па добро, ако е тогаш така, зашто 2011 одеднаш излегоа 3 милиона македонци и 1 милион албанци за само една недела? Не знаеме колку беа, претпоставуваме дека беа тоа се спекулативни од овие вашите... вашите... се никој не знае, бидејќи се е уништено од тие материјали, не можеме се, буквално до последното ливче. До последниот записник или било што. Тоа е кривично дело само по себе. Не завлегувам, јас немам. Добро, ќе оставиме тоа Фетај и такви амбиции јас немам. Специјалната обвинителка Фетај тоа да го истражи, бидејќи тамо има сомневање и за други проневери, но да не се прекупираме што било, да видиме што ќе направиме. Кои се другите елементи на новиот пристап? Кој ќе попишува?
Ке регрутирате или постојниот состав? За пробниот попис нема да регрутираме попишувачи, бидејќи ги реков на 32 пописни круга ќе биде во секој регион по 4 пописни круга, од кои 2 ќе бидат урбани и 2 рурални, и ќе попишуваат лица кои што работат во заводот. Пресед ќе бидат тоа помладите наши колеги и колешки. Ова ќе биде можност и тие малку на терен директно да го испечат занајатот вистински, бидејќи во главниот попис од нив очекуваме голема поддршка. А главниот попис ќе го спроведат лица кои што ќе ги регрутираме и во принцип ќе бидат лица од локалното население. Значи, наш интерес е да на соодветната територија пописот го спроведе лице... Ама да бидат елементарно информатички писмени. Дефинитивно, значи, ќе има селекција, ќе има конкурс, ќе има селекција, ќе има обука. Меѓутоа, целта е да биде локалното население. Лице од местото каде што ќе се спроведува попис, од многу прагматични причини. Прво, ја знае добро територијата, ги знае сите објекти, ги знае луѓето кои што живеат таму, а и луѓето го знаат него. И довербата е многу полесна, комуникацијата е полесна. Уште малку за методологијата. Како добиеме слика на македонските државјани надвор од државата? Дефинитивно да знаеме колкав е бројот на диаспората, колкав број на македонци и албанци и другите етнички заедници иселени во рамките на една година престој па се враќаат и така натаму. Че ние ќе ги направиме сите напори да опфатиме што е можно повеќе од лицата, со пописот од лицата кои што се наоѓаат надвор од државата. Невозможно е практично никако да ги опфатите сите, бидејќи не можете да одите да правите попис во цел свет. Дури ние немаме намерени сам да одиме некаде надвор да попишуваме. Лицата кои што се надвор ќе имаат можност самите да се попишат, значи така наречено само попишување преку интернет на посебна веб апликација. И оваа апликација ќе биде достапна 2 месеци. Значи цел од 1 март 2020 година до завршувањето на пописот, на сите пописни операции кои што очекуваме да завршат до крајот на месец април. И ако се 3 недели попишување, уште една неделја проверки, контроли, затоа и така оставено, така да целиот овој период ќе можат да самите се попишат на оваа апликација. Таму ќе се адресираат преку матичен број? Така е. Македонски преку матичен. И пасош? Да. Нема потреба од пасошот, бидејќи ако го имаме матичниот број, веќе ние можеме да го провериме, пошто овој попис, за разлика од предходните, ќе се спроведе со така наречен комбиниран метод. Тоа подразбира истовремено, значи, и класично попишување на терен, на интервју лице во лице, меѓутоа и користење на податоци од бази на податоци. Кои бази? 6 или 7 беа бази вклучени до сега. Тоа е базата на МВР, сега за сега. Очекуваме многу скоро да биде готов регистарот на населението од Министерството за информатичко општество и администрација, кој ќе ја замени оваа база. Меѓутоа, неспорно е и таа сосема задоволува за потребите на оваа операција и базата на МВР. Базата на Агенцијата за вработување, базата на Фондот за пензијско осигурување, базата на Фондот за здравствено осигурување, базата на Министерството за образование и така натаму. Значи повеќе бази, клуч ќе биде единствениот матичен број, се поврзуваат податоците од овие бази. Ги проверивме сите тие бази, утврдивме дека може да се користат, дека се компатабилни меѓу себе тие бази и второ дека податоците се коректни, се точни, бидејќи за многу белези имате податоци во повеќе различни бази. Сега тука има една работа која е во границата на политиката, а тоа го искусивме например за последните избори воопшто. Ако сите тие податоци беа достапни до ДИК и избирачкиот список се сведе на 1.800.000 и не знам колку број на избирачи. Колкав е де факто бројот на населението кое живее во Македонија? Не можеме да ги мешаме избирачкиот список и бројот на населението кој што живее во Македонија. Колкав е бројот на населението? Ќе утврдиме со пописот колкав е бројот кој што живее во Македонија. Се уште официјален податокот од вас дека се над 2 милиона и... За жал, тој е официјален, иако не верувам дека е... Колку се? 2 милиона и? Околу 75-6 илјади. Ќе видиме сега во јуни новата проценка треба да излезе. Меѓутоа, да не ги мешаме овие работи. Добро, не ги мешаме. Избирачкиот список базира на посебен закон кој што е... Ако е 2 милиона и 80 илјади,
сите зборуваме дека најмалце 200.000, има други податоци со Светска банка дека се над 400.000 одселени и дека во Македонија нема повеќе од 1.600.000. Кај е таа разлика од 400.000 која исчезнува? Ние ќе ја добиеме или таа реална слика? Значи, избирачкиот список базира на Не зборам. на државјаните. Добро. И правото на државјанство нема никаква врска, допирна точка со пописот Добро. и со бројот Не. на населението во земјата. Така да затоа велам да не ги спориме. Инаку на ДИК беа достапни тие сите овие бази и ги користеа исклучително многу, ако се сеќавате во начистење на избирачкиот список за изборите во 2016 година, ако не се лашамеш. Значи, сите тие, таму се поврза некаде 17-18 бази на податоци. Така да тоа не е дека ДИК не ги користела тие податоци. Проблемот е што вие никому не можете му го скратите правото на глас ако има државјанство. И дали е тоа лице присутно во земјата или е отсутно во земјата, него не му го скратува правото на глас. Само Така. еден момент. Ако ние се соочуваме со реална депопулација во Македонија, нели, пред малку зборувавме, малку се раѓа, цели зони стареат, Битола, Прилеп, Источна Македонија, освен дел од Западна Македонија и таму Па не би рекол дека и таму стареат. Албанците има веќе прилично И таму веќе започна процес на интензивно на старење. старење. Како ќе тврдиме дека сме над 2 милиона? Ма повторно ги мешаме Не работите зборам веројатно. за државјанство, 2 милиона населени. Па немаме, веројатно немаме. Ќе покажеме со пописот. Не, јас не би сакал да лицитираме сега со бројки, бидејќи сепак ќе бидат на претпоставки. За жал, емиграцијата за која што претходно говоревме, многу тешко се евидентира статистички. Значи ќе добиеме нешто под 2 милиона или ова Ќе видиме население колку ќе во биде. Македонија. Јас се плашам дека ќе биде и многу под 2 милиона, така да И многу под 2. Многу под меѓутоа отом под. добро. А овие другите што ги попишеме надвор, тие кај ќе седат, во која графа? Значи вака, нашата жилба е да ги опфатиме и тие лица кои што се наоѓаат надвор, бидејќи како што веќе говоревме, немаме податоци за диаспората, за емиграцијата. Нити знаеме колку имаме македонски државјани надвор од државата, нити знаеме каде се, во кои држави во светот, нити па знаеме од кои делови на Република Северна Македонија се иселени и кога. Симовски, ако ја следиме индексацијата на наталитетот и морталитетот, нели природниот прираст. Да. По таа логика на економски и статистички законитости, ние, освен што стареме, реално сме веројатно, како народот вели, и под 1.700.000. Ќе видиме. Велам, не верувам дека ќе бидат убави податоците од тој аспект кој што ќе произлезат од пописот. Меѓутоа да се очекаме на нив. Да не лицитираме со бројка, дефинитивно ќе за мене барем по некакви си мои предвидувања ќе никој од нас нема да му се бенефициуваат тие податоци. Од причина што навистина многу се исели од државата. Инаку што прашате за категоријата на население која што е надвор. Ние сакаме да ги попишеме, ама тоа не значи дека автоматски ќе ги вклучуваме во категоријата вкупно, односно резидентно население. Значи овие категории население се строго дефинирани од страна на Обединетите нации. Не станува збор ниту за наша желба, ниту за каприци или за било што. Ние мораме, бидејќи сме членка на Обединетите нации, да ги почитуваме овие правила на игра. И тие не се случајно направени. Бидејќи не се спроведува попис само кај нас, попис се прави во секоја земја во светот, и ако вие ги броите сите што се и надвор, секоја земја си ја брои својата популација што е надвор, таа популација се и наоѓа и некаде. Ако имаме иселени во Германија лица и во Германија кои ќе прават попис, ќе ги офатат тие лица. Добро. Значи да нема двојно попишување. Апостол Симовски, директор на Државниот завод за статистика, од овој момент ви стои на располагање. Мислам дека ќе го добиете не така провокативното, повеќе информативното прашање. Телефоните веќе се поставени. Пред воопшто да добиеме реална контактност во рамките на нашиот граѓански форум, уште една карактеристика што ја гледам. Зошто има над 25.000 вишок станови од вкупниот број на домаќинства во Македонија? Дури до има над 200.000. Над 20.000 има само во Скопје. Така. Значи, има вишок, например, станови има вишок во Валандово 500, во 3.000 во Центар и така натаму. Што е таа?
Како ќе добиеме слика на имотната состојба? Значи вака, прво да се утвrdиме што е тоа стан. Добро. Значи, станот како категорија е строго дефинирано. Што значи тоа стан? Тоа е, значи, единица наменета за живење, која што има свој посебен влез и задоволува одредени стандарди, и таму е наведено во таа дефиниција кои се тие стандарди кои што треба да бидат наведени. Најмала површина која може да биде, да има кујна и така натака, некои кои што се градежни стандарди. Сега, особено во оние делови на населените места каде што имаме индивидуални градби. Значи, она народски кажано куќи. Многу често е појавата да имаме на неколку нивоа објекти, кај што секој ниво представува посебна стамбена единица, а живее едно домаќинство. И ги користи дури двете или три нивоа. Примерно, честа појавата, особено, па тој и традиционалната македонска куќа е така правена, да горниот спрат служи за ноктниот дел од престојот на лицата, а долното ниво за како дневен боравок. А зошто ги делите тогаш? Меѓутоа, Да. велам, денешната градба во најголем дел случај ги двои физички овие две нивоа или три, зависи на градбата. И ги прави како функционална целина секој од тие нивоа. Таа разлика се должи многу често на тоа. Меѓутоа имаме и друг. Кај нас е пракса вишокот на пари да се материализира во нешто што е како да кажам во потрајна вредност што има. Некогаш порано се купувала земја. Денес масовно се купуваат станови. Мислејќи луѓето, знаете, пред едно 30 година кога изгубија комплетно довербата во банкарскиот систем, кога останаа без своите девизни влогови кои што им беа заробени, почнаа да ја губат довербата во банките и да ги чуваат своите средства, па на крајот учине денеска дури не се исплати да се чува пари во банка, бидејќи нема ни на орочените депозити камати, камоли на неорочените, купуваат материјални вредности. Денеска станот е интересна цел за купување. Социолошко објаснување. Да. Од ова се влечат и прилично индикативни потези. Например, ако ние немаме реална слика дека експанзија имаме во изградба на станови, а имаме намалување население. А има намалување население, каква е кредитната политика? Зашто стимулативни мерки? Значи, целата таа перцепција базира врз основа на реални податоци. Така е, меѓутоа статистиката треба ги даде тие податоци. Добро. А ваквиот тип на анализи треба ги прават други институции кои што треба да преземаат мерки во таа насока. Не говорам само за институции во државата, него науката, приватниот сектор, банките, како што рековте вие и така. Наше да ги понудиме податоците. Се разбира, ние ќе бидеме најсреќни ако тие добијат вистинска примена и се искористат во права насока. Добро, поштувани гледачи, ако нешто ви интересира, во сето ова има секогаш и политика, гледате што помалку да ја има, зашто имаме прашања за попис, но низ пописот досега неколку пати се ожежевме, благодарејќи на политизацијата на некои носители на власта, особено оној скандалозен попис 2011 што Груевски Ахмети го прекинаа, веројатно пред самото сознание дека ќе доеше до експлозија на население, ќе се покаже колка фалсификат е на сцена. Дали имаме гледачи? Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Вака, сакам само да го прашам гостинот, што ќе се случи доколку, како што некои медиуми најавија, дека доколку се избрише од пописот колоната за етничка припадност, дали не мисли дека луѓето ќе го бойкотираат пописот, бејќи многу од законите ни се во сооднос со етничката припадност на населението? Добро. Не сте го следали разговорот, јас само да подседам дека етничкиот критериум е внесен во пописот, да ја поведете Симовски. Нема бојазност од вакво нешто, бидејќи белегот етничка припадност и религиозна припадност се внесени во содржина на пописот. Дали имате уште некој прашање? Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Едно многу интересно прашање. Ајде. До гостинот. Јас сум лично загрижен за ова што го кажа гостинот ваш, дека
ќе попишуваат луѓе кои ќе бидат жители на соодветната територија, најблиска. Која е гаранцијата дека попишувач од Тетово нема да ги попише, усвари ќе ги попише и тие што се надвор од државата, а ќе ги стави во реални граѓани кои што живеат во моментов на таа територија. И обратно, и било каде, да не потенцирам сега Тетово, може да биде и Велес, и Прилеп, и секаде. Добро. Која е гаранцијата? Едно, значи, дали ме разбрате? Добро. Значи, тие што се надвор иселени, ќе кажат нивните роднини, родители, дека се моментално во комшиите на гости, не знам каде, и се присутни тука, а не се иселени. Како тоа ќе се изрегулира? И која ќе биде довербата у тие попишувачи? Еве Симовски ќе одговори, поред. Кога говорев за методот кој што ќе го примениме, кажав дека ќе користиме и многу регистри. Тоа подразбира дека секој податок, буквално секој податок ќе се проверува од најразлични извори. Од тука можноста за било какви злоупотреби е сведена на нула. Никој не вели дека може би нема да има обид. Меѓутоа дефинитивно кажуваме дека нема да успее. Ајде да симулираме. Влегувам во едно семејство во кое има 5 луѓе кои тука престојуваат, даваат 12 лични карти и тие се попишуваат. 7 не се во Македонија. Добро. Како ќе ги попишеме 7-те? И тие 7 ќе ги попишеме. Добро. И кај ќе се регистрираат? Секоја категорија население ќе се соодветно регистрира. Значи, ако се присутни, ако се осутни кратко време, до година дена, се една работа, ако се осутни повеќе од година е друга работа. Имаме случаи на присутни странци во државата, па и тука зависи должината на престојот во државата. Ако е над година дена и тие влегуваат во вкупниот број население. Провокацијата на гледачот беше од провокацијата. Значи, имаме можност да користиме многу бази на податоци. Овие што ги споменав се за од каде што ќе влечеме директно податоци. Значи, со внесувањето на матичниот број, ние правиме една посебна пописна база, сега, пред пописот, и со внесувањето на матичниот број, од таа пописна база, се што има податок за тоа лице ќе се повлече. Тој податок е проверен, документиран и е точен. И нема потреба да се прашува за таквото нешто. Ако некој е вработен и уплаќа придонеси здравствени, пензиски, го има во базата и во здравствениот фонд и во пензискиот фонд. Го има и во базата на Агенцијата за вработување. Од таму можеме да добиеме дека е вработено тоа лице, каде работи, кое занимање го врши. Значи, го имаме тој податок, зашто мораме да го прашуваме? Ако некое лице е ученик, го има во базата на Министерството за образование. Зошто да прашуваме дали учи и каде учи, и кој тип на школа го учи? Кога веќе го имаме, тој податок е... Прашањето е на, значи, имаме на уште плюс, имаме плюс, уште повеќе бази кои што ни служат само за проверки, за контроли. Така да се може да се провери денес. Добро, јас сум попишувач. Така е. Од местното жителство. Да. Влегувам у куќата, уште еднаш ви симулирам. 5 души се гледаат, нели, или ги регистрираме со лични карти, ни доделуваат 12 лични карти. Добро. Сите нив ќе ги регистрираме. Ќе ги регистрирате. Постојани жители на Република Македонија. Така, и ние ќе ги сконтролираме со сите можни податоци што ги имаме во базите. И ако се утврди дека се дале лажен податок, вие кривично ќе одговарате. Значи, прибираме податок и за тоа лице што дава податоци, за друго лице. Значи, неговиот матичен број го зијаме и се контролира. Добро вечер за следниот гледач. Јас не би се обидел да направам некој таква. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Дали сме во програма? Сте, повелете. Јас би сакал нешто да вака да се јавам за преходна. Чекај да ме молам само малку. Стимнете го телевизорот гласот зашто има ехо која ни пречи на квалитетот на контактот. Ајде. Се мислам стимнете тоа. Повелете се. Сакам од претходната дискусија што беше на почетокот на емисијата, нешто да предложам. И тоа го знае, мислам, сите го знаат тоа, дека во Германија на времето, сега не знам како е, бидејќи наталитетот беше така
мал, или пак како кајна сега наталитетот е доста мал во Македонија, па имаше данок на оние неженети, немажени моми, неженети ергени и така натаму. Имаше данок, а сега не знам дали има, дали не, може тоа одредени служби да проверат. И мислам дека тоа би допринело за зголемување на наталитетот. Тоа е... Поготово оние што се во работено... Само еден момент, да молам. Тоа навлегува во таквата сфера на загрозување на индивидуалните права на луѓето, што мислам дека тоа би заслужило веројатно расправа и пред европските судови. Така што не верувам дека... Зашто па Германија Не, во Германија се водеше дебата на таа тема и сегде одат наспроти... Имаше данок. Јас на времето работев во железница, и знам цели композиции кога одеа и кога се враќаа. Мислам, баш и работев во спални и кушат коли. И ги знам тие судбини на нашите иселеници. Ама добро, сега правим муабет за наталитетот, не правим муабет за тоа за што си... Во ред, па баш сум правил муабет дека има данок, таму имаше данок, со сигурност, на времето. И да имало сега сигурно нема. Не, господине, да ви кажам, јас сум работел и сум живеел во Германија, тамо е обратна релацијата, на стимулативни мерки. Например, јас сум примал детски додаток за моите две деца, речи си до 1/3, не 1/3, ама 15% од ефективната нето плата. Или при годишната даношна пријава има некои бенефити од гледувањето на децата во намалувањето на даношната основа, што значи стимулативна, а не регресивна. Значи, а не е законски одредено тоа. Добро, имате ли уште нешто? Не. Благодарам многу. Добро вечер за следниот гледач. Ало? Ало, добро вечер. Повелете. Па вака, државата старе, она надписот за една декада ќе нема работници и што ќе покаже пописот. Пописот ќе покаже тоа што треба да попише, да покаже уствари. Сум бил попишувач 81 година и тогаш беа прекрасни пописите, даваат многу податоци, даваат буквално кажано како една фамилија да се знае колку луѓе сме за да може да планираме и така натаму. И тоа уопште не треба, многу пати се врствуваат сите работи кај нас, за жал, со политиката. Се мешат политиката. Тоа не е политичка работа, тоа е чисто за државата да може да оди понапред. Значи да се знае колку да има градинки, школи, потреба за вработувања и сите тие работи. Тоа е едно големо општо добро кое што сите треба комплетно да го сватат како такво и уопште да не се замараат со политиката. Другиот проблем е многу страшен, што државата старее, што е факт, што стварно ќе нема работници. А тоа за 10 години стварно ќе биде катастрофа голема, воколку подхитно не превземе државата, а стално касниме, мерки кои што ќе направат иднина за најмалце после 10 години. Помлад сум од вас, а сум бил попишувач 81-а, значи полнолетен бев, фала Богу, бора тоа да биде. Плановите во некој минато време, или зашто Германија има недостаток на работници, па планираат за 50 до 100 години однапред. Ние не планираме ништо за утре. И затоа државата ни е така. Една железара, јас сум железарско дете по таткови, од основање. Една железара пред да се пушти во работа била планирана и градена 18 години. И све што е градено некој пат во минатиот систем со многу убави работи, нормално и грешки, све било тоа планирано. И затоа се појавувало недостаток на работници, се образувале, иделе по разни држави, за да може тој кадар утре и народ и да остане и државата да оди напред. Ја поминаа 30 години скоро од независност, не видов ниеден сегмент, освен да речеме трговски центар дека ќе се изгради од држава и некои си ситни, минорни бизниси, а да не кажам прескана една емисија гледав, што исто е поразително ако е тачно, дека на светско ниво има дупло повеќе политичари од предприемачи. И цел свет така ги чува,
ги гледа, а кај нас, за жал, исто 30 години се малтретирани и тепани, тоа е со факт преку сите институции, после, фала Богу, ние на подпис што дојдоа до големи капитали. Така да и предприемачкиот дух е уништен, затоа и младите не сакаат. Пропаднале фамилиите нивни, било што да отворат. И на крај, за жал, е она све што ни се случува. Треба многу малце оваа емисија, многу лични податоци за да ви кажам, а иначе бев попишувач, тачно ќе ви кажам, малце може мало, толку мало незгодно, меѓутоа прекрасно го попишав. Тоа е позади керамидница, ромското мало и дел од керамидница. Бев под општина Газивала. И многу случаи има интересни, убави. Стварно прекрасен попис беше. Мала емисија и да не ве задржувам, што се може многу љубезни сте што се јавивте. Добро вечер за следниот гледач. Апостол Симонски, директор на Државниот завод за статистика, што не чека со пописот, каква слика ќе добиеме на Македонија? Ало, добро да, вечер. добро вечер. Почитуван Чом. Да. Ќе ми дозволите прво слобода, си земам слобода со претходна ваша дозвола, бидејќи лично се познаваме. Со оглед на годината на производство, сигурно се ќе на 1985 година, кога во бившата Ју држава, Тетово како општина во Македонија изготви една програма за водење на активна популациона политика. Не знам дали се сеќавате, сигурно тоа малку дигна многу врева во јавноста. Да не отвараме таа тема, зашто тоа беше баш само момент, само класичен комунистички екзодус да се кастрираат албанците. Не, малку Морген тоа да ми простиш. Добро, повелете, извинете. Не, така. Добро. Не се нервирате, повелете. Не се нервирам, морете, ти си, нема тоа мајстор своја врста. Својата професија секоја чест, ама не е така. Не се кастрирала никој нема против природниот прираст, односно затоа што наталитетот кај албанското население и тогаш и сега е многу поголем во однос на македонското, од проста причина што тоа е во период на фертилитет. А тоа е, значи, помладеност и така натаму. А да ве прашам, бидејќи претходно вака демографски плуралитет, дали ви е познат терминот? Ај вас не, најверојатно директорот, најверојатно и не му е познат, но да не се враќаме на таа тема. Чекате. Ако сакате да ме тестирате, бидете на линија, што значи демографски плуралитет? Демографски плуралитет. Тоа. Не ми е јасно мене, ја морам И мене, да кажам, искрено, иако би можел да го преведам, бидејќи нема во демографијата таков термин, а ако мислите на разобразност на населението по било какви структури, тогаш да, во ред. Ајде, продолжите се. Сега да ви кажам, не дека не постои, ќе си го отвори Мацура, професорот на Белградски факултет и беше професор во Обединетите нации, таму ќе прочита дека кога една нација многу повеќе се разбива на еден ист простор од другата нација, тогаш треба да си го сама доброволно смали наталитетот, да не изгине она многу помалку која што има наталитет, но тоа е само, како да ви кажам, во теоријата е така. Ама да се вратиме на пописов Чом. Добро. Види вака, мислам дека малку е тоа преголема амбиција на директорот дека тоа ќе биде навистина исправен до толку демек нема ни една грешка да има во пописот, дека секој може да биде проверливо, доказливо и докажано дека она како што вие велите, ако попишувате 5, па тие 5 се 1, тука 4 не си така натаму. Тоа е проблематично многу, таа проблематична работа е многу проблем и неќе може да биде сосема точна, сигурно, но сакам само да укажам дека е добро конечно да се направи попис во Република Македонија. Јас сега ќе ви кажам дека според моја проценка, бидејќи јас сум бил изготвувачот на таа популациона политика прва во бивша Југославија која била изготвена, и така натаму, само да ви кажам дека зошто пропадна пописот тој првиот според моите сомневања, дека прво моите албанци, ги велам моите сограѓани албанци, затоа што така ги сметам, не се повеќе од 20 до 25, вториот дел што и беше шанса па да го поништи, да не се одржи попис, тоа беше причината за да се добиваме пак на време, затоа што фертилитетните бранови во наталитетот се како еден круг кој што тркнува од една точка и постојано се шири непрестанува.
Поздрав, почитуван Чом. Добро, благодарам многу. Очигледно дека сте податлив за соочување за ваква помалку стручна тема, но ви благодарам во секој случај. Уште еднаш да заклучим, ќе добиеме јасна карта на етничка мапа на Македонија. Ќе добиеме јасна слика по сите белези. Така да нема потреба да потенцираме само етничката припадност, бидејќи пописот во суштина служи, целта му е да собере и да обезбеди податоци, квалитетни податоци кои што ќе служат за носење на... Колку години сте статистичар? Па речи си 30 години. Значи 94 имавме проблеми на таа основа. 2002 викате дека е изведен... Не, 91 имавме проблем. И 94-та после тоа имавме проблем. И 91-та имавме, да, ама тоа е пред самостојноста, да речем условно. 91 имавме бојкот. Бојкот имавме, да. Затоа велам имавме проблем. 2011 го добивме тоа што го добивме. Пазите, јавниот збор е многу голем. Овие луѓе сите ве следат. Кога сте вака сигурен дека ќе имаме добар попис, знаете, луѓето се сигурни дека секи им биде овозможено, а да не се навлегува во нивната сфера на тајност на податоци, на манипулација со податоците. Тоа е гаранција? Дефинитивно. Добро. Мораме да бидеме сигурни од повеќе аспекти. Прво, овој закон, како што се усвои на завчерашната седница на владата, гарантира професионалност. Значи, пописот овој пат ќе го спроведе Државниот завод за статистика. Нема да го спроведува политичко тело, наречено Државна пописна комисија. Пописот од 2002 и пописот од 2011, особено кој што не успеа, го спроведуваше, согласно законот, тогашен, Државна пописна комисија. Во 2002 таа Државна пописна комисија ја формираше собранието на државата, а во 2011 владата. И беше воглавно составена од политичари. Луѓе кои што немаа никакви допирни точки со статистиката и особено не со демографијата. Сега пописот, како и оној што беше бил во 81-а, како што беше во 94-та година, 94-та направивме многу успешен попис, инаку, го спроведува Државниот завод за статистика, професионално, без можност да влие политиката. И тоа е гаранцијата дека ќе имаме квалитетен попис. Од тука тргам во мојата сигурност дека ќе направиме квалитетен попис. Добро, еве мојот колега Саша Ордановски, кој исто така има добри информации врзани за Германија, сепак вели дека во Германија е повисока даночната стапка за немажени и неженети, ама тоа не припаѓа на Државниот завод за статистика. Не, дефинитивно. На управата за даночна политика. Добро вечер за следниот гледач. Добро, јас се извинувам ако долго ме чекавте и се исклучивте. Добро вечер за следниот. Добро вечер. Повелете. Вака се имаме едно кратко прашање. Што например ако јас сум сега моментално во Германија? За време на пописот ќе дојдем тука, ќе се потпишем. Може да кажем како невработен сум и после пак ќе одем за Германија. А сам се потпишал тука, а устори живеам во Германија, како ќе утврдите дека јас тука сум или тамо сум? Ве регистрираат ли вас кој ќе влегувате на граница овде? Давате ли пасош кој што ви се регистрира? Значи, еве ви го одговорот. Точно се знае кога сте влегле во државата, кога сте излезли. Се од тоа се регистрира. Аха. И имаме информација дека сте дошле ден пред пописот, 10 дена, 15 дена, не е важно. Да, зашто имам многу такви случаи, нали, за време на пописот. Секој влез и излез во државата, ние се уште немаме отворени граници како Европа, се регистрира. Ова база ни е достапна. Чекате, зашто се сомневате? Не разбирам. Затоа што ќе бидете регистрирани тука, па вие според ова методологија и од Германија можете да бидете попишани со апликацијата која ќе биде достапна и можете исто така да бидете на оден начин регистриран како жител или македонец. Ќе бидат попишани, значи попишуваме и тие што се надвор, да не се створи
погрешна представа дека тие лица што се надвор не треба или не сме да се попишуваат. Значи, наша е одлуката за кого секој собираме податоци. Друга работа е, она што го говорев на почетокот, како ќе ги дефинираме категориите на население. Тука не смееме да излеземе ни милиметар од она што го пропишуваат Обединетите нации, а го прифаќа и Евростат. Тоа значи дека домицилно население е до година дена ако не е иселено од државата. Да. Ако е и да е надвор државата, но пократко од година дена. Добро вечер, следно гледаш, поштувани гледачи, да. Со тоа што се извинувам Чомовски, кратките престои во државата, годишен одмор, посета на роднини и пријатели не се смета за прекин на отсуството. Добро. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Навистина ме инспирира темата вечераш ја слушам. И горливо прашање. Ме инспирира вечерашната тема која водите. Добро. Горливо прашање ретко кој од медиумите тоа ќе го постави како тема. Меѓутоа, имајќи факт дека големи фингерајки оваа држава се случува од незината независност до ден денеска, и секаде политиката и партиите го имат главниот збор. Имајќи го народот како една аморфна маса, нека ми простите народот, или едно пластелин, и од него како тесто, почнем да речем, прават секакви фигуретки. А политичарите или суцените на партиите прават што сакат. Во една, дали е Мурат или друг Сулейман, без разлика истото е исходот. Во една прилика само сакам директно да поставам прашање. Видовме дека ако сака нешто да се постигне во оваа држава, која го смени името по секоја цена, донесена политичка одлука, со надежда дека ќе се добие тоа ветеното и на крај повторно испадна дека поради временските непогоди и поради циклонот Андрија ќе се пролонгира за 1 месец. Томич, Томич, ве молам. Томич, ај бидете новинар, оставете ги политичките квалификации. Сакате да прашате, повелете. Да. Прво не сте ме идентификували кој сум на телефон. Како не разбирам? Во оваа прилика, што ако се случи, јас ги почитувам нашите сограѓани, албанците, што ако се случи бројката да не биде 20, но со 25? Во една прилика на висока политичка структура, мислам, политички субјекти во Советот на Европа, даде изјава дека се околу 16. Секоја чест, јас ги почитам албанците и сите кои не се македонци. Што тогаш? Дали ќе имаме фингерајка? Не, тоа е прашање кое за политичка дебата ма овде да дојдете. Јас контрапрашање ќе ви поставам, па вие разговарате во вашата емисија. А и да се 16 насој, тоа значи дека ќе им ги земеме правата по етничката припадност, што знам, вклучувајќи го и Бадентеровото правило. Мислам дека не. И дека не треба да влегуваме во таа етничка замка, дека сега треба да ги редуцираме правата на албанците. Ама немојте, видите да кажам, не почнува, ние ги ставаме другите немакедонско население, да речем, во една друга ситуација, само како една структура во која се спомна како малцинство. А другите де факто имат поголемо право од нив. И за кое право ние говориме? Чии права и заштити, кој е национално право да заштитуваме како народ, како национално, да речем? Па сите права на етничките заедници во уставот им се достапни. Турците, например, во општините кај што... Видовме дека е уставот на Република Македонија за жал, што морам така да го спомнам, испадна како мениво на некоја кафеана. Се менува според желбите. Добро, ве молам. Што се случи да не се 25 или 20? Во друга... Ама ја ви реков, нема потреба политичка квалификација од Симовски. Јас сакам да ви кажам дека размислувате ли дека и да е 16 насто и да се 18, дека ќе им ги земеме етничките права на говор на својот мајчин јазик, сето тоа што е направено? Или дека ќе опоништиме Бадентеровото правило и сега ќе се вратиме на старите структури. Таквата Милошевичка филозофија, мислам, Македонија одамна ја надмина. Благодарам, поштувани гледачи, Симовски, директорот на Државниот завод за статистика е во студиото. Уште неколку прашања и негде ќе завршуваме за 10 минути. Има ли реклами, уште еден блок? Мислам да. Ајде реклами, па малку да се напиеме вода и да продолжиме во финишот за можните ефекти
Или би рекол, сега ми е модерно и дефекти на статистичката операција. Има ли рекламија? Неверојатен бонус од 16.000 денари за вашиот нов 50-инчен 4K Ambilight Philips телевизор со Philips Hue Smart осветлување. Официјален партнер на Леман. Со горивата Extreme и G-Force. Официјален партнер на Манчестер Юнайтед. Официјален партнер на MotoGP. Американско гориво за врвна економичност и перформанси. Галф. Бензински станици. Не дозволувајте болката во нозете и проширените вени да ви го попречат патот. Со Флебавен прескокнете ги проблемите со тежина или оток во нозете. Делувај веднаш за полесен чекор кон еднината. Флебавен, лесен чекор за здрави вени. Само за вас, од 27 мај до 9 јуни, купувајте со Поен плюс картичката на Тинекс и добијте 3 пати повеќе. Новосадска салама 1 килограм, 205 денари, плюс 30 поени. Осоговско мешано сирење 1 килограм, 265 денари, плюс 50 поени. Чипс Kettle Cooked 150 грама, 68 денари, плюс 50 поени на вашата Поен плюс картичка. 25 години, инспирирани од вас. Тинекс. Две компоненти во една таблета за брзо и силно дејство. Парафен за ден без болка. Где си бил понеделјак? Гледал убице мог оца. Никад шо. Уторак? Спорт клуб, премиер лига, Манчестер Сити. Ко сам е? А где си то гледал? Па на Тотал ТВ. Немој да ме лажеш. Одакле теби Тотал ТВ тамо где си? А Тотал ТВ може било где. Топ. Каде било во Македонија, гледај повеќе од 220 врвни канали, плюс со ЕОН апликацијата на сите уреди. Првите 8 месеци екстра и премиум пакет за 249 денари. Бесплатна инсталација и сервисирање. Тотал ТВ. Бесплатна инсталација и сервисирање. Топ. Со правилна програма, поддршка од околината и желба за успех, ниту еден сон не е неостварлив. New Me е за жени со свесен стил на живење во денешниот модерен свет, каде природната иновација и убав дизајн одат рака под рака. New Me е концепт кој ги менува животите на жените и нивната перцепција за невозможното. Среќна, здрава, задоволна. New Me биди најдобрата верзија од себе. Ресторан Гарден – идеално место за организација на вашите свечени прослави, матури, крштевки, свадби, коктели и секако вид на промоции. Доволен е само повод. Ве очекуваме во нашиот топол амбиент во близина на кеот на Вардар. Резервации на телефонските броеви 078 385 385 и 075 230 330. Повелете секој ден од 10 часот до 1 часот по полноќ. Ресторан Гарден.
Од 1 до 21 април до година ќе се пребројуваме или ќе не пребројува Државниот завод за статистика број на население, број на домакинства, број на станови. Има веројатно уште еден дел околу земјиштето, но потоа откако предизвикот кој го наметнуваме со темава го мотивира вашето присуство во овој граѓански форум. Добро вечер. Добро вечер. Поверете. Вака, јас би сакал да кажам дека колку и да е статистичка операција пописот, сепак кај нас се предизвикува и политичка дискусија, како што и порано спомнавте, се проблематизирало дали да има графа за етничка припадност или да нема. Сега тука се поставува прашањето дали немаше да има проблем да ја нема таа етничка графа, доколку постотакот не беше уставна категорија, да кажеме, тие 20%. Значи да беше формулирано на некој друг начин, кој што би подразбирал дека секој државјанин своето тоа и тоа право го реализира на тој и тој начин, например, по барање на одреден документ да му се издаде на двојазично во согласност со неговиот мајчин јазик и така натаму. Значи, по-конкретно, дали можеби ќе беше нема да беше проблем да нема етничка графа во пописот, доколку 20% не ни беа уставна категорија. Добро, еве да ја прифатам и таа, да речам, повеќе или поменка фикција дека тој уставен цензус од 20% ќе ги определи правата на дел од етничките заедници или групи во Македонија, но е факт дека во Македонија одредени права на етничките заедници припаѓаат по нивното природно право на располагање со својот јазик, идентитет и така натаму. Не сум сигурен да не влегуваме во политички води. Не, јас не би сакал да дискутирам на политички теми. Еве, јас затоа ја преземам улогата на јас сум статистичар, да. Има други луѓе што се определили да се бават со политика. Добро, ајде уште малку јас и вие да разговараме. Добро вечер, вие слушам. Добро, дајте го следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Гледач од Охрид, село. Добро. Пред известно време во една дискусија директорот на Заводот за статистика спомна дека лицето кој кажуваше дека ако е странство, дали ќе се попише или не, и самиот директор спомна дека има податок кои лица се надвор од државата и кои се во државата. Те самото излегување од државата. Па сега би го прашал јас директорот на Заводот за статистика. Колка е цифрата на население во Република Македонија во моментот? Пошто ги имат податокот колку лица се надвор од државата. Мислам дека погрешно ме разбрал гледачот. Ако знаевне колку лица има во државата, тогаш веројатно ќе правевне попис со поинаков метод, исклучиво со користење на регистри. На претходниот гледач му реков, бидејќи предпостави ако ден, два, три краток период пред пописот некој дојде тука и се пријави дека е присутен, а во суштина дошол специјално да се попиши. Може да се провери тој влез и излез бидејќи се регистрира. Значи, тоа е нешто што е проверливо. Иселувањето од државата не е од денеска, значи ова е со векови дори. Значи имаме уште од 19 век почната иселувањето, траело во 20-тиот, не се сопре и во 21-тиот. Така да ние не можеме да имаме евиденција за секој државјанин, ја немаме за жал. Би можеле, ама ја немаме за секој што е иселен. Затоа и правиме попис на ваков начин.
Сакаме да знаеме таа бројка. Колкава не интересира и треба на државата таа бројка, ако сака да ствара некакви политики, да креира, за тие луѓе евентуално им се створат услови да се вратат. Значи не е целта само да ги преброиме. Кажете што сакате? Ако сакаме да креираме политики воз база на пописот, зошто во изминативе години немаме толку време попис? Со какви политики ние водиме државата? Со никакви. Тоа ви е исправна констатација. За жал сте во право. За жал сте во право, меѓутоа... Значи не сме држава ние. Добро, сега не... Как се понашаме? Значи ние едноставно немаме стратегија. Дека немаме популациона стратегија, тоа е точно. Тоа ќе покаже пописот. Добро. Па веќе Мислам сега дека нема работници ние во државата, господине. Мислам дека единствената добра работа од тоа што не успеавме да направиме попис во 2011 година, дека свативме колку ни значи да имаме податоци од попис. Колку ни се потребни тие податоци. Бидејќи за жал, јас 4 пописа позади себе имам, многу малку бевме свесни колку ни се нас вистинските податоци од пописот. Секој податок, колку ни е битен. Ние пописот го сметавме за операција само што ќе преброи колку има македонци, колку албанци, турци, роми и ништо повеќе од тоа. И тука завршуваше размислувањето на секој граѓанин што е тоа попис. Ние не водевме сметка ни колку деца се пристигуваат. А денес веќе сваќаме колку ни треба тие податоци, колку ни недостасуваат. Размислете вака. Било кој инвеститор овде сака да вложи пари, има желба да вложи пари. Дали ќе се реши да вложи средства во било што, ако нема податоци за расположива работна сила, за расположив број на население како купци, како потрошувачи. До таму да стигнеме треба да знаеме колкав број од природниот прираст ќе стигне за образование. И многу други работи. И многу други работи. Значи, ама тие се изведуваат работи. Кој ќе ги имате податоците од попис, кој ќе ги врстувате со другите статистички податоци, вие можете и да предвидувате. Можете и да поставите одредени проекции на тоа што може да се случи ако одредени фактори делуваат во еден правец, во друг, во трети, слично. Да им даваме шанса на гледачите во рамките на граѓанскиот форум. Апостол Симонски, директорот на Државниот завод, ви е на располагање. Добро вечер. Добро вечер. Ало, добро вечер. Ај малку занамалете го гласот на телевизија. Еве, чумо, ево. Ајде. Вака се јавуваме од Тубаново. Државата стара и дека ќе нема работници. Паметните и млади луѓе, за жал кои ние ги ошколуваме и испратиме да слугуваат на Запад. За ефтини работна сила си замина на Запад. А зошто нашите политичари и претходната власт и ова власт не предприемаат никакви мерки? Дали се свесни дека што ќе ни нас држава, што ќе ни се пописи кога немаме луѓе? Еве, јас макотрпно едва ги школував децата и сега девојчето си замина за Белград, машкото вика овие денови сака за Љубљана да води. И што направиме сега, ќе правиме попис, кога ќе попишуваме, не вреди ништо на луѓе. Ама еднаш треба да тргнеме за да видиме колку сме. Еве, мислам, ако го следите од почетокот разговорот, една прекрасна слика на состојбите со населението и движењето во Југоисточна Европа даде директорот со катастрофалните податоци за Романија, со големиот екзодус на работна сила во Источна Европа и така натаму. Да. Не е тоа карактеристика само за Македонија. Да, поверете. Ние самите си го уништиме своето стопанство. Не сте свесни нашите луѓе колку Министерството за земјоделие, колку пари троши, а знаеш што произведуваме? Ни магла не произведуваме. Земјиштето остана необработено. Луѓе, ние не можеме да се мериме, да кажеме, со тој Јапан, со таа Кина, со таа силна, да кажеме, конкуренција на пазарот на компјутери на ова. Кога целиот свет се очува со недостаток на храна, ние имаме изваредни услови да произведуваме храна, ние увезуваме и месо, и млеко, и пилиња. Тој Словенија извезува пилиња, ние увезуваме пилиња. Кај го имаме тоа? Ништо не работиме. Жалостно е, катастрофално е. Ја не знам, овие владари баш
Пред неколку дена бев на една свадба со една моја роднина. Од претходната власт беше во владата на Никола Груевски. Па вика, овие сега ни претходната власт, ни оваа власт не заслужуваат да се на власт. Страшна работа. Да увеземе некоја влада? Да увеземе некој премиер и влада, например? Само да, знаете, Македонија, мислам дека само од Израел да се увеземе за пари човек кој ќе ни ја води државата. Ова се знаете, тешки преваранти кои дојдат на власт, трошат народни пари, уживаат, живеат, се наживуваат како оние крнежи. Само да знаете што ќе направат. Само да ви кажам една работа. 4 министри израелци завршија во затвор заради корупција, вклучувајќи и еден нивен екс-премиер. Ви благодарам многу. Поштовани гледачи, 25 минути сме до 23. Уште 5 минути за вас и потоа ќе завршиме во студиото со разговор. Ако сакате нешто да го прашате Апостол Симонски, поверете. Добро вечер. Добро вечер. Да. Господин Чумовски, сакал да го прашам вашиот гостин, која му е гаранцијата дека овој попис стварно ќе се направи? Добро. Зашто во вашиот разговор слушнав дека он не се занимава со политички теми, али бидејќи политиката одлучува овде, која му е гаранцијата дека стварно пописов ќе се спроведе? Бидејќи ние знаеме дека све во државата наша е политика. Дали има некои гаранции, дали постои или било повторно ќе биде некоја проба која што нема да успее да помине? Добре, еве, тоа е прилично на место прашање и дилемата е заедничка. Повелете. Строгото почитување на статистичките правила и на правилата пропишани со стандардите кои што ги пропишува Статистичката служба на Обединетите нации гарантираат дека ќе имаме квалитетен попис. Ние Конституција тврдиме дека до најситен детај ќе се придржуваме на тие стандарди. И кажав уште еднаш, добрата страна е одлична работа е што согласно овој закон пописот го спроведува Државниот завод за статистика, не го спроведува никакво политичко тело. И тоа е уште една гаранција дека ќе се применуваат сите статистички стандарди. Затоа постоиме, така работиме, впрочем, ако не работевме така, излагат на површина многу брзо сите девијатни појави во таквата. Ќе има некаков меѓународен супервизорски тим на Евростат? Нема да има класичен, меѓутоа ќе има лице од Европа, кое што ќе биде тука некаде помеѓу 5 и 6 месеци. Значи, негде 2 до 3 месеци пред почетокот, за време на пописот и 2 до 3 месеци по проведувањето на пописот. И сите, буквално сите операции, ќе може да ги следи од едно место. Бидејќи реков ќе користиме информатичка технологија за прибирање на податоците, директно онлайн ќе се пренесуваат податоците во пописната база, увид на се ќе има и лица од Европа. Кога првите резултати неофицијални може да бидат познати на јавноста за бројот на населението? Она што ни е во акциониот план на заводот поставено е најмногу, најмногу, кај се трудиме да биде помалку 6 месеци по спроведувањето на пописот да имаме конечни резултати. Кога станува... Што за разлика од претходните пописи, кога најбрзо не успевале за година и пол да имаме податоци после пописот. Добро. Дали има уште некој гледаш и тоа би бил последниот за вечерашниот наш диалог. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. И поздрав до гостинот. Навистина за пофолба конечно нешто да се обидеме да направиме професионално, а не само така со дечиња или со пријатели што се праќаат да се прават работите. Јас би сакала да прашам, бидејќи самиот нели ваш гостин спомна дека злоупотребата на податоците и давањето на лични карти за да попишеме плюс уште некој ќе значи кривична пријава за тој што ги дал. Како мислат да се спроведат тие кривични пријави? Мене тоа ме интересира, затоа што ние сме народ кој што многу сакаме така да забашутиме, да
покриеме, да ставиме нешто под черкиче, да не испадне работава, нели се тресеше гората, се роди глушест, ни една кривична пријава, да не се процесираат до крај, ниту пак да се И инако имаме ефикасно обвинителство и судство. Да, многу за ефикасни, Да, извинете, да, повелете. Да. Така што тоа беше прашањето, која е гаранција... Ало, се слушаме? Не слушам, да. Значи, како тоа мисла да го изведат со кривичните пријави, затоа што мислам дека ние сме таков народ. Едноставно, гледаме сегде да најдеме дупче да се протнеме и да го изиграме системот, а не да бидеме искрени и честни, затоа што тоа е сепак за наше добро. И јас малку да бидам малициозен, ако трнеме по оваа теза дека се е криминал во Македонија, ќе треба покрај попишувачи по некој обвинител или некој судија да попишува. Мислам дека веројатно созреавме малце. Мислам дека созреавме многу има ли повеќе. гаранција? Значи, кажав дека гаранција има бидејќи можноста за проверки и контроли е многу голема. Втората работа, ние не сме ни обвинителство, ни истражни органи, па сега да говориме за тоа како ќе казнуваме и што ќе казнуваме. И да не го плашиме народот. Да. Зошто спомнав дека кривично се одговара? Заради тоа што не верувам дека некој ќе помисли да злоупотребува нешто што може многу лесно се открие. Нешто што е многу лесно да се открие. Затоа кажам, ние ги правиме сите подготовки да ја од старт оневозможиме било каквата злоупотреба. И верувате, страшно многу бази ќе се користат за проверки. Во услови кога сме пред врата на Европа, ако уште еднаш се повтори 2011, вистина народот има право кој вели дека немаме право да имаме држава. Ако до таа степен... Статистиката е 18 поглавје од вкупниот број на поглавја кои што се дел од преговарачкиот процес. Главниот бенчмарк за ова поглавје е да се спроведе попис. Ако ние не спроведеме и овој пат попис, нема Европска унија, едноставно. Сите можеме поглавја други да ги затвориме, ова поглавје ќе остане отворено. Така да тој ризик нема и не сакаме да се го дозволиме. Не ради нас, не заради институцијата, прво заради корисниците на нашите податоци, почнувајќи од обичниот човек. Ќе отворите веб страна за пописот? Што поскоро да отворите заради едукативни прашања и контакти со граѓани? Значи, нема посебна веб страница. На веб страницата на Државниот завод статистика веќе се достапни информации за пописот, ќе ги има се повеќе и повеќе. Ама да имате и рубрика во која луѓето што ќе прашуваат да им давате одговори. Тоа би било добар увид во транспарентност и вам може да ви користи тоа. Дефинитивно немаме никаков проблем со тоа. Мислам дека и приметивте дека последните 2 години сме на висина страшно многу транспарентни, отворени кон јавноста. Не се случило до сега ниту еден медиум да биде одбиен, не се случило ниту едно барање на податок од било кој корисник да не биде одговорено. Се разбира, не можеме сите желби да ги исполниме, некои податоци не постојат, некои податоци не може да се добијат на начин како се бараат, некои податоци не сме се даат, ако станува збор за лични податоци и слично. Меѓутоа, не е оставен ниту еден барател да не без одговор. Се обидуваме да бидеме максимално транспарентни према сите. И према корисниците на нашите податоци, кои што не се нели главниот субјект заради кој постоиме, меѓутоа и кон оние кои што даваат податоци, од кои што ние произведуваме податоци. Преска прашав околу заштитата на личните податоци. Тие се максимално заситени, значи. Како што ви симулирав што со 12 лични карти, јас сакам да ви се вие ќе ги имате на увид сите матични броји. Така е. Кој гарантира дека со тој матичен број нема да влезете во моите сметки или некој друг од вашите попишувачи? Ние веќе располагаме, значи ние и досегашните пописи се со матичен број. Да, и цела витална статистика е со матични броеви. Јас не сум чул дека некој статистика направил проневера било каква со овакото. Значи прво имаме професионални стандарди кои што мораме да ги почитуваме. Второ, ние имаме кодекс на однесување кој што мораме да го почитуваме. Трето, и ние подлежиме на тие кривични санкции. Многу построго него било кој друг. Добро, поштовани гледачи, имавте можност речиси повеќе од 90 минути ваши мој гостин да биде директорот на Државниот завод за статистика, Апостол Симонски. Ќе имате можност веројатно уште серијали на вакви дебати и едукативни, и објаснувачки, медиумски да ги слушате и ги гледате. Ви благодарам за активното учество, уште повеќе за прилично принципијалните прашања, па и на оден начин општочовечки истравувања
констатации. Вам, директори, благодарам што бевте љубезни и што стоите на располагање со очигледниот напор да бидете што потранспарентни и што поприсутни во јавност. Благодарам на поканата. Секогаш кога ќе почувствувате најмала потреба за наше присуство, ќе бидеме тука, а и ние ќе ви се наметнуваме се повеќе и повеќе. Значи нема да чекаме да не побарате, туку ние ќе се наметнуваме. Добро. Има едно прашање околу земјиштето кое не го отворив, ама и на крај. Многумина сметаат дека ние немаме права евиденција и на вкупното земјиште во Македонија, нели? Не за квадратурата, обработливо. Можеме ли да добиеме таков? Со овој попис нема да бараме таков тип на податок, ќе бараме земјиште кое што го користи домакинството за земјоделска активност, мал сет на податоци. Целта е не да го направиме и земјоделски попис заедно со овој попис, туку да направиме база, значи на домакинства кои што имаат одредени земјоделски стопанства, база која што ќе ни служи за наредниот попис на земјоделие, кој што планираме да се спроведе 2 години после пописот на населението, домакинствата и становите. Добро, благодарам уште еднаш. Благодарам и вам. Благодарам уште еднаш и вам. Пријатна вечер. Утре сте со Јадранка Костова.